Добар ден, почитувани гледачи. Почеток на 27-та сезона во македонскиот кошаркарски шампионат. И тоа на најдобар може начин со дерби, ако се смета ефектот на Блокотехна и на МЗТ Скопје од предходната сезона, кога овие два тима играа во полуфиналето од Купот и од Првенството. МЗТ Скопје беше поуспешен, дојде до завршниот надпревар во шампионатот. Не крена пехар, во Купот успеа да го продолжи континуитетот, постојаноста на освојување трофеи во нашето кошаркарско обкружување. Меѓутоа, ова е една нова сезона во која што сините влегуваат со амбиции да го детронизираат работнички, а пак Блокотехна е на една поинаква позиција, затоа што според сегашниот состав тешко дека може да смета дека би била на ниво дури од самата себе, практично од минатата сезона, да не зборуваме со оние посилни ривали во нашата кошарка. Лани дебитанти, најпријатно изненадување меѓу четирите најдобри екипи во МАК баскетот, Гевгеличани и во ова првенство влегуваат со високи амбиции да го повторат острелот од пред неколку месеци. И тие се вклопуваат во новите околности, за сега само со двајца странци во ростерот, кога веќе нема да играат во Библ Лигата. Меѓутоа, сепак во Блокотехна смета дека и со актуелниот состав ќе немаат проблем, барем во првиот дел од сезоната, да го оправдаат епитетот претенденти за место во топ 4. Пред натреварот ќе го чуеме и тренерот на Блокотехна, Маријан Илиевски. Илиевски, кои се амбициите за Блокотехна во новата сезона? Лани како дебитанти во највисок ранг до полуфиналето и во Купот и во првенството. Оваа сезона? Па добро, ние исто и ланската година и оваа сезона стартуваме со амбиции да го извадиме максимумот од нашите играчи и тој максимум да придонесе со резултат. Неблагодарно е да ја споредуваме екипата која што беше од минатата година, бидејќи стартувавме на вистина со исти амбиции, имавме резултат. Испадна да селекцијата на играчи била погодена, да играчите го дадоат се тоа на кое што беше работено и беше неминовен резултатот. Оваа година имаме правило со тројца македонски играчи на терен. Практично ќе добиат шанса играчи кои што сега не добивале шанса во своите клубови. За нас ќе биде секој нивни исчекор напред резултат како клубски, така и индивидуален. Очекуваме да сите играчи го дадат својот максимум и повторно да се најдеме на некој врх од табелата. Меѓутоа, приоритетот ќе биде она кој што кажав, начинот на кој што сакаме да поставиме некаков систем на игра и да се види дека тие играчи има некаква перспектива во нив. 15 шампионски титули на работнички силно ќе трепкаат, ќе ги мотивираат одново кошаркарите на МЗТ Скопје Аеродром и во новата сезона. По 6 сезони неприкосновеност во македонското првенство, Аеродромци во мај го загубија приметот од вечниот ривал и оттаму сега ќе црпат инспирација за во предстојниот дел од надпреварувачката сезона 2018-2019. Го потврдува тоа и тренерот Јорги Кочев. МЗТ Скопје загуби шампионската титула од работнички и сега големи се мотивите во наредниот период да се врати шампионскиот пехар. Предпоставувам дека тоа е главната амбиција во наредната првенствена сезона. Така, како што кажавте, од минатата сезона загубиме титулата од работнички. Меѓутоа сега мислам дека направиме добар тим, кој што цел е негде сега кој нема криена, нема да се правиме нешто скромно, цел ми е да ја вратиме титулата. Меѓутоа, сезоната е долга и чекар по чекар. Наша цел е на секој меч да бидеме што подобар тим. Ако од ние го даваме максимум, мислам дека не набијаме никаков проблем. Блокотехна е првото искушение на стартот од шампионатот. Лани 9 меча, големи борби во плейофот, во купот, предходно во лигашкиот дел. Екипата на Блокотехна е видно изменета, помладена. Меѓутоа, ние веќе ја знаеме, направивме некои анализи и мораме да влеземе максимално сконцентрирани, максимално агресивни и мислам дека овој меч ќе зависи се токму од нас. Четирите вчерашни надпревари од првото коло во нашата најквалитетна кошаркарска конкуренција не донесоа изненадување. Ќе видиме како ќе биде денеска во салата НБ Ноел во Негорци. Блокотехна, предводено од Маријан Илиевски, ќе игра со Лазаревски, Цветковски, Николич, Дели Петров, Младенович, Колев, Гаидус Повилас, потоа Александр Колев, Главчев, Јатович, Левковски и Григоријевич. Тоа е изборот на
Илиевски, двајца странци кои што ќе бидат носители на играта, а другите ќе имаат една долга сезона во оваа прва лига можност да се докажат. За разлика од тоа пак, АБА 2 лигата и оние почетни два успеха на МЗТ Скопје. Аеродром значат дека сините се фаворити на овој надпревар, предводени од Ѓорги Кочов и со Метфорд Соколов, Митев Магдевски, Будар, Иванов. Потоа во продолжение Стојановски, Мамузич, Боич, Младеновски, Маслинко и Тодоровски во составот. Судиската тројка на чело со Алија Феревски, покрај него и Боро Антовски и Томи Панов. Амбиентот во салата Ноел во Гевгелија може би не е оној на рамништето од ланската сезона кога гевгеличани во периодот кога беа во пеколна на натпреварувачка форма и во регионалната Библ лига и во домашниот шампионат, особено во оној прволигашки и суперлигашки сегмент, имаа силна поддршка. Меѓутоа овдека секогаш е атмосферата максимално спортска, една посветеност, една љубов кон кошарката, а гевгеличани ќе се обидат да возвратат на позитивната енергија која што ја добиваат од трибините и на ова прво дерби во новата сезона на стартот од шампионатот во натпреварувачката 2018-2019. Значи, со по тројца македонци на паркетот мора да бидат екипите во текот на сите 40 минути во овој прволигашки сегмент од домашното првенство, па блокот ехна денеска со Маријан Младенович, со Горан Главчев, со Петар Николич, со Данило Мијатович и со литванецот Гаидус. За МЗТ Скопје аеродром на паркетот македонското трио е Стојановски, Младеновски, Маслинко и американскиот тандем Вударт и Метфорд. Е реализиран првиот напад, во ведната акција ја има кошаркарите на блокотехна. Не успеа првиот обид на Николич, поранешниот кошаркар на работнички. Еве го сега МЗТ преку Вударт од полудистанца. Не успеа и тој и литванецот Повилас. Ја прифаќа топката во собствениот рекет, пренесува Младенович против Метфорд. Повилас, пред него Маслинко, кружеше оваа топка до Мијатович и успеа против Младеновски. Има и лична грешка, кошот важи. Прв прекршок на Љубомир Младеновски и дополнително слободно фрлање за Данило Мијатович. Се врати Младеновски во аеродром по една сезона во Словенија. Набил да меѓународно искуство, иако повредата го далечи од терените во финишот од изминатата на преварувачка сезона, напредуваше доволно, а се совпадна тоа и со концептуалните промени во редовите на македонскиот вице-шампион, па сега кога веќе многу поголем простор ќе добиваат македонските играчи и Владенович ќе има отворен простор, отворена можност не само за напредок, туку и да биде еден од главните кошаркари. Ова е прекршокот Мијатович над Младеновски во битка за позиција, односно за отворање простор за соиграчите. Маслинко, па Младеновски и Дамјан Стојановски. Одлична акција, 2 на 2 со Младеновски. И 3-2. За сега реализира двата центри. Еве брза контра и поени за Повилас. 5-2. Почнува атрактивно, ефикасно практично овој надпревар. Оние две почетни промашувања. Се обиде Вударт да влезе во рекетот на противникот. Беше во дуел со Главчев. Направи прекршок капитенот на противничката екипа и две слободни фрлања за Джеймс Вударт, 24 годишниот бек на МЗТ Скопје. Го реализира првото фрлање. Два од два. За 5-4 минута и 20 игра. Велам, ова е сосема пристојна ефикасност, една брза кошарка со напади што завршуваат во почетната фаза. И видиме дали ќе продолжи тој тренд. Не во овој обид. Па Младенович за Повилас, за тројка. Имаше претходно почиста ситуација од пост.
не се реши што велат кошаркарите да го земе тој шут. А еве сега Маслинко на спротивната страна. Не успева и тој. По ревијата поени на стартот, во ние брзи напади, сега промашување на едната и на другата страна, продолжува во тој ритам и Младенович во оваа брза акција, на потек кошакарите на МЗТ. Метфорд во обид да проигра со Маслинко, овој минуван из рекетот, повторно Метфорд кружи оваа топка, Стојановски, против него е Мијатович, па оди сам, Данијо Стојановски и Перевски вели прекршок на крилниот центар на блока Техна, на шут за две слободни пролени, ако првичниот печетот беше дека блокадата е чиста. Проблемот е поголем практично за Блокотехна, што ова е втора лична грешка за Данило Мијатович. А тоа е играчот кој што ќе и треба на домашната екипа, би рекол до 41-та минута од надпреварот. Се разбира, велам, тоа е поголем проблем од колку фактот што, например, Дамјан е еден од најдобрите изведувачи на слободни фрлења во редовите на МЗТ Скопје, најсигурниот од оваа позиција. И за сега 4 од 4 за скопскиот тим, кога се пеналите во прашање. Предност за МЗТ 6-5. Првоводство за кошаркарите од Скопје. Дамјан Стојановски со нова бројка на дресот. 16, кај бе го подвил со Главчев под кошот на МЗТ, прекршок на играчот на МЗТ. Завршија на паркетот Главчев и Дамјан Стојановски за македонскиот репрезентативец. Прва лична грешка. Неполни 2,5 минути од двобојот во Гевгелија. Еден челен аут ќе изведе Николич. Младенович. Непрецизен во обидот Николич. Постигна 5 поени на старт од кошаркарите на Блокотехна и застана. 3 нереализирани напади веднаш потоа. Метфорд пренесува па за Младеновски. Повторно Метфорд. Отвореше простор Вудар, шут на Метфорд за 2 беше ова. Нема погодок, прифаќа под кошот Горан Главчев. Сам преку целиот терен, па вратена топка за Мијатович, се намести, шут и тројка на Данило Мијатович. 8-6 на истекот на третата минута од надпреварот. Прва тројка воопшто на овој меч. 8-6, меѓутоа има уште една лична грешка за домашниот состав, четврта на почетокот на четвртата минута. Овој пат од Младенович. Еве она претходна тројка на Данило Мијатович. Стојановски против Главчев. Излегува Мијатович, влезе во рекетот на Младеновски, немаше проигрување за него и сега Николич во контра, оди сам до крај, успева да реализира Петер Николич и тој може би ке се чувствува пријатно поради фактот што би требало да има голема минутажа во редовите на Блокотехна во оваа надпреварувачка сезона, особено во оваа фаза од првенството. Сега Младеновски, четврти поен и втор пат на идентичен начин со овој така наречен рол, откако се отвора центарот по блокот во рекетот, што му предизвика лутина на тренерот на Блокотехна Маријан Илиевски. Му побегна Мијатович на Маслинко, па немаше премногу избор за младиот кошаркар на МЗТ. Еден некоректен фаул. Мијатович бие за 3. Меѓутоа офанзивен скок на Николич. Се чувствува желба кај Петар Николич за докажување од како лани беше речиси замрзнат на клупата на шампионскиот тим на работнички. Многу повеќе играше, например, пред две сезони. Нема тројка на Младенович. Повторно борбен Николич, меѓутоа Маслинко прифати. Краток беше Николич. Сега Стојановски. Лесно, крај Главче. За први поени од игра на Дамјан Стојановски. Купно 4 коша. Израмнување на 10-10. Тука е некаде овој надпреварот почеток.
форсира блокотех на брза игра, не фати шутот во неколку ситуации, не може само Мијатович да види тој што би реализирал од далечина. Но за блокотехна е добро што еве половина, четвртина практично, не е импресионирана од силата, од квалитетот на базата Скопје, од фаворитската улога со која што сините влегоа во овој натпревар. Ќе видиме како ќе изгледа потоа периодот кога подолгата клупа на МЗ-та би можела да дојде до израз и ротациите кои што ќе ги применуваат тренерите Илиевски и Кочев. Не успеа Младеновски, па нова шанса за блокотехна. Мјатович тргнува на дриблинг, па извади за Главчев. Ова е висок-низок ситуација, Главчев и Младеновски. Мјатович против Маслинко, му побегна топката и тргнува напред Будар. Тоа е чиста ситуација за Дамјан и реализира тројка. Највисоко водство до сега за МЗ-та Скопје. Прва тројка за гостинскиот состав, а 7 поени за најефикасниот на надпреварот до сега. Дамјан Стојановски, македонскиот репрезентативец. Главчев, па потоа по Вилас. И сега Николич. Тргна на него Вударт, проигрување во рекетот, па на крајот Главчев со звукот на сирената, флоутер не успеа да реализира и на крајот лесна контра за МЗ-та Скопје, пошто тајмаут бара Маријан Илиевски затоа што влезе во мала криза составот на блокотехна, а противникот дојде до 5 разлика. Take shot. You go for left. Go strongly. Contact. Why you play like this? I see you first time you play like this. Не држите топката долго. Зошто не земе шут? Еј, земете шут. Имате шут. Они стојат. Финта шут. Напади на кош. Во одбрана. Не дозволиво е да те помине тука еден на еден. Не дозволиво. Значи усмери го према аут, Горан. Ти му даваш цел простор од дека. Која одбрана е таа? Која одбрана е таа? Наместете напад. Играме сај. Има блокада. Отворете се. Нема да чекаме само Дачо да земе шут да помогне, да погоди. Играјте широко. Дали ме разбирате? Добра блокада. Само он игра сега пик. Само он игра пик. Другите што правите? Држиме топката толку. Многу топката да држиме. Споро е. Споро е. Па скупна ту рекет. Ако иде пик, отвори се директно. Дали е јасно? Отвори се во поп. Не има, нека има ширина. Give me more spacing and watch. Where is the player? How play defense here? Move or pass an extra pass. They stay in same place. Ја нема Мијатович поддршката од другите во играта во напад. Бара тренерот Илиевски и малку повеќе храброст од преостанати играчи на паркетот во позициите кога имаат ситуации за отворен шут. Една тројка од 6 обида или вкупно 4 од 11 од поле ефектот на домашните кошаркари во досегашната фаза од натпреварот. 7-0 е серијата која што направи МЗТ и која што го принуди тренерот Илиевски да ја побара првата минута одмор. Да го видиме одговорот на неговите избраници по овој тајм-аут. Николич, 2-2 со Мијатович. Главчев, шут за 3. Непрецизно. 6 промашување од 7 обида за тројка до сега. Меѓутоа се избори за нови 14 секунди Мијатович. Повторно топка за него во рекетот. Ја користи предноста што имаше во овој дуел 1-1 со Дамјан Стојановски. И поени за Мијатович вкупно 8 за сега 15-12. Нови двајци играчи во составот на МЗ-та Скопје, Соколов и Бојич. Маслинко останува во игра. Младеновски е повлечен, а еве го Бојич лесно во рекетот. Негов прв кош. Маслинко има исто така 2 Вударт. 4 Младеновски, 7 Стојановски кај екипата на МЗ-та Скопје, 8 поени Мијатович, по 2 Николич и по Вилас кај домашниот состав. Многу работи практично во тимот на блокотехна зависи од Мијатович и од тој аспект добро е што Николич еве доаѓа до 4 коша. Со еден лесен влез во противничкиот рекет, а за Илиевски е добро што неговата екипа реализира 2 напада по тајм-аутот. Сега Стојановски погодува тројка од аголот на теренот. За него 10-ти поен. Задоцни Главчев. Ова беше практично чиста ситуација за Дамјан Стојановски за 20-14 плюс 6.
расте предноста на мрзата. И сега одличен во одбрана Маслинко, поставен пред Мјатович. Ја собра, ја скина, што се вели таа топка. Мајде го Метфорд. Додавање Маслинко. И тој знае да погоди тројка. 23-14. Расположен за игра. И Маслинко, одличен шут на мрзата Скопје. Зад линијата 6-75. До тајмаутот беше 1 од 3. Сега треба да е 3 од 5, што е 60% реализација. Дамјан е непогрешлив од поле, од линијата од слободни фрлања, веќе стигна до 10 коша, 2 тројки и Маслинко го фаќа тој ритам полека со еден прецизен шут за 2, 1 за 3 поени и повлекува тренерот Илиевски, литванецот Гаидис и Николич на нивно место. Војче Левковски на позицијата 2 или 3 и Стефан Глигоријевич, кој што да не играше во тимот на Охрид. Младенович, додавање за Глигоријевич. Убава акција за доскорашниот кошакар на Охрид и намалува на 16-23. Многу рано, по неполни 8 минути игра, актуелниот македонски вице-шампион стигна до предност од 8 поени на гостувањето во Гевгелија. Задржан Метфорд на влезот кон кошот на домашниот тим, прекашокот ко направи Младенович. Втора лична и за стартниот плеймейкер на екипата на Блокотехна. По два фаула за Младенович и за Мјатович, еден прекашок на Главчев. Во бонус тимот на Блокотехна, затоа овие две слободни фрлања сега на Метфорд. Пет од пет од оваа позиција, гостинските играчи. И Метфорд со максимална реализација од ова место. Први негови поени. Точно минута и пол, 90 секунди останува до крајот на првиот период. Цветковски на местото на Младенович, кај Блокотехна, во редовите на МЗ Скопје, Дамјан Стојановски го напушти теренот за да му отстапи место на Магдевски. Ова е Глигоријевич. Па Цветковски, тоа се засилувањата за Блокотехна за оваа надпреварувачка сезона, па Главчев и сега Мјатович, без размислување, над човек. 11-ти поен за Данило Мјатович, негова втора тројка. Кога би имала Блокотехна уште еден играч од негов калибар, како во овој прв период, тоа навистина би било рамноправен надпревар. Сега Цветковски не успеа во напад, меѓутоа Левковски ја излече оваа топка. Памјатович и уште еднаш, може ли хетрик? Не. Останува на 11 коша. Мјатович, во еден значен шут, кога можеше да ја симне оваа предност на разлика што се стигнува практично со еден напад. И сега Боич, и тој знае да погоди од далечина, не успеа како претходно Маслинко. Само да објасниме, фалеше еден кош во семафорот, во официјалниот резултат, на второ слободно фрлање на Метфорд, долго, погрешно стоеше 24 поени, крај кутното салдо на МЗ Скопје, зборувам и на официјалниот семафор во салата, а Блокотехна ја преполови најголемата разлика, сега е само минус 4, откако Мјатович доаѓа до 13, од кутно 21 погодок на доматините. Уште 5 секунди на влез. Боич со звукот на сирената и по пробивот на Магдевски, Андрија Боич успеа да ја спроведе топката во кошот. 27-21 по првите 10 минути од дербито на првото коло во прволигашката конкуренција на отворањето од новата сезона во домашниот кошаркарски шампионат. Е Мјатович. Един. Мора поише обрана, се бори испред преска Дамјан со Мјатович, мора да се спушти горе. И продолжи да играш, се ме примале кош, продолжи да трчаш. Чекаме наши 5 минути и ќе летна резултат. Само продолжи да трчаш. И мора биде агресивен. Патак пренесува и овој као сика, мора да притиска. Пробај да земе, сега први минути, пробај да земе што. Во напад. Во офенс. Во офенс. Во плей, дабл, ин да мидл. Окей?
И ида ти испод на тоа. Стој! И сега гледај, како го помине, спушти се долу. Како го помине? Петката, тогаш прешка. Педро, ти си на проведи да шопира. Okay. Ајде, лец го! Ајде, ајде, ајде! Ен, два, три! МЖТ! Прашање шутот, базата Скопје подобар во секој елемент. За два коша 75%, 58 блокот екна, 7 од 12. 6 од 8 има базата за два коша. За тројка 3 од 6. Тоа е извонредна реализација. 2 од 8 противникот. 6 реализирани слободни фрлања од 6 за базата, едно од едно за блокот екна или од поле. 9 од 14, 64% за Скопската. А 9 од 20, 45% за Гевгелиската екипа, која што има два скока повеќе и тоа е еден значаен податок во надпреварот, затоа што Блокотехна не е инфериорна кога е во прашање скок играта, без оглед на оние рани две лични грешки на Данило Мјатович, не смееме да ги заборавиме уште од почетните две минути од надпреварот. Тргнува вториот период со тројка на Магдевски. Еве го тој добар шут на МЗ-та, како да имаат една дополнителна доза самодоверба играчите на Ѓорги Кочов, кога е во прашање овој елемент, па разликата оди на највисоки плюс 9. 30-21, трет пат на овој меч, 9 за МЗ-та. Владенович од тешка ситуација, мораше полека да завршува, затоа што истекуваше нападот. И како резултат на одбраната што ја постави МЗ-та Скопје, практично доаѓа и оваа разлика не само на ударот од далечина и на тројките на Магдевски, на Маслинко и предходно на Дамјан Стојановски. Еве го Магдевски уште еднаш со тенденција практично да го уништи овој надпревар во рана фаза. Веќе петта тројка за МЗ-та Скопје и плюс 12, 33-21. 12 разлика, водство за МЗ-та во 12-тата минута од дербито во Гевгелија. Доаѓа до израз повисокиот квалитет на резервистите на МЗТ, ова условно резервистите, со оглед на фактот дека да речеме кај Блокотехна од прилика е фиксна почетната петорка на 6-7-ка кошаркари кои што рефлектираат на петте позиции на теренот од самиот старт, додека може многу повеќе да комбинира Ѓорги Кочов. Тешка ситуацијата за Блокотехне, која што го има за сега единствено расположение од Мијатович. Младенович. Една убава парабола. Овој шут на Стеван Григоријевич, негов четврти погодок. 23-33. Побрзи се нападите на МЗ-та. Не успеа Магдевски да реализира од рекетот. И покрај тоа што предходно беше снајперски прецизен во шутот од затинијата 6.75. Левковски преку Соколо и еве тројка на Блокотехна на Војче Левковски, која што ја буди енергијата и меѓу навивачите. Се надеваат гевгеличани дека ќе се кренат нивните играчи од оваа летаргична фаза, кога се неравноправен ривал на теренот во последните неколку минути. Соколо сам против целата екипа и навлече на себе сите за прекршокот да го направи Цветковски. Две слободни фрлања. Ќе се врати Николич во домашниот тим на местото на Андреј Цветковски и Главчев, кој што ќе го замени Младенович. Останува Левковски на теренот. Во принцип, малку покажа, малку придонесе литванецот Повилас Гаидус, кој што требаше да биде главно засилување во играта под обрачите, во рекетот на екипата на Блокотехна. Соколов и понатаму непогрешливо, како и неговите соиграчи до сега, кога станува збор за изведувањето на слободните фрлања. Еве го првото промашување на аеродромци од оваа позиција. Од осмиот пенал, во 13-тата минута, во која што Николич и Главчев се вратија во игра кај
домашниот состав. Еве го навлез Главчев, успева да реализира. Негов прв кош. Тоа е шести играч кај блокот Техна што погодува на овој надпревар со мазата. Андрија Бојич. Пред него Глигоријевич, па Соколов против Левковски, удвоен сега и Глигоријевич до него, па Магдевски. Додавање за Бојич, тој остана осамен по на удвојување на блокот Техна, по пресијата што беше направена над играчу што имаше топката, не реализираше мазата, и еве шанса повторно за блокот Техна да фати уште по сериозен приклучок и може би ќе успе, овој кош не би требало да важи. Данило Мијатович, ќе видиме реакцијата на судиите, се разбира, нема кош, но има прекршок на број 13, тоа е Вудар. Остана во рекетот сам против Мијатович, овде немаше шанса, се разбири, мораше да влече. Смирна Панов уште пред да ја и крене топката Мијатович на шут, уште во моментот на преградка, пред да прими. Тоа е трет тимски фаул на мазата Скопје во вториот период. Маслинко и Метфорд ќе влезат во игра. Повлечени се Соколов и Бојич. Сега мора да се внимава и на националноста на играчите при правењето на замените, затоа што тројца македонци мора да останат во екипата. Глигоријевич е повлечен на негово место во игра по Вилас. Главчев ја вади оваа топка за Левковски. Еве го 2 од 2 Левковски. Негов шести поен и блокот Техна се враќа во игра. Они е 12 разлика, само 3 позитива за мазата Скопје. Од тој момент серија од 10-1 на противникот. Сед овој кош на Владеновски. За него шести. Се додека успева блокот Техна да се враќа во при ови одскоци кои што ги прави мазата Скопје. Овој надпревар ќе биде неизвесен, ќе остане во егал, меѓутоа вака ефтино продадени топки, сигурно мазата ќе казни, па сега Маслинко, нема тројка. Мијатович не дозволи воопшто Магдевски да појде на таа топка, а сега Левковски во еден авантуристички влез во рекетот. Фаул на Андреј Маслинко. Трета лична грешка за крилниот центар на МЗТ. Храбар потек на Војче Левковски уште еднаш. Сега не се удар од далечина, туку еден влез, затоа што имаше простор. И успеа да се избори за овој фаул и за две слободни фрлања. Маслинко го направи тој прекршок. За него трета лична грешка. Треба да таму да внимава. Ќе остане на паркетот. Повлечен е Магдевски, Дамјан се враќа. А кај блокот Техна повлечен е Мијатович, затоа што тешко е да се верува дека може да одигра 40 минути. Да имаше повеќе опции, Илиевски ќе направеше замена со Мијатович уште на почетокот кога направи два фаула во втората минута, но едноставно мораше да остане во игра. Еве го Левковски, расположен. За него осми поен. Вудар. Три. Сам Вудар. Поени на Джеймс Вудард. 4. Беше прогласен за најкорисен играч на второто коло во АБА 2 лигата поради феноменалниот настап кој што имаше во средата при убедливиот триумф на МЗТ против Борац Чачак во Скопје. Главчев, една рампа од Младеновски. Него виде кошот Горан Главчев. Се чисто, се регуларно. И од трета гол. Најатрактивниот момент до сега на надпреварот. Ако Мијатович во еден момент имаше 13 од 21 погодок на блокот Техна, наредните 12 коша за Гевгеличани ги постигнаа други играчи, а потврда дека литванецот Повилас Гаидус има одличен шут од далечина. Еј, ој, прецизен шут од затвинијата 6.75. 36-38, само два разлика. Фаулираше сега токму Повилас. Играчот што ја постигнува тројка предходно.
Па Љубомир Младеновски ќе застане на линијата за слободни фрлања. За сега 6 коша за него. Еве го и седмиот поен. Беше болен, пропушти еден од надпреварите во АБА 2 конкуренцијата, но еве го се враќа во вистинско време за почеток на надпреварите од домашниот шампионат Младеновски. И со 8 поени се уште во ова право полувреме, на средина практично на вториот период сме. Има уште доволно време да го поправи ефектот. Младеновски останува на паркетот, Маслинко е повлечен од игра. Исто така и Вударт. Се враќа Магдевски на теренот, а тука и Боич кај Мазата Скопје. Николич. Григоријевич тргна на дриблинг и атрактивно, убаво Григоријевич. Шести поен. Една фина енергија внесуваат Григоријевич и Левковски. Новите имиња во редовите на блокот Техна, кои што е бележат и сосема задоволителна минутажа во соочувањето со вице-шампионот. Два разлика. Младеновиќ. Родина влез против Григоријевич. Младеновски прекршок од Григоријевич долу. Трет тимски фаул за кошаркарите на блокот Техна во овој втор квартал од надпреварот. Топка од страна. Релативно голем број постигнати поени за 15.5 минути. 40 за МЗТ. Метфорд, тројка, еден милиметарски прецизен шут на Лестер Метфорд. 6 тројки за МЗТ до сега. Во еден критичен момент погодува американскиот плеймейкер на аеродромци. МЗТ на плюс 5. Николич. Лична од Магдевски на Григоријевич во моментите кога се обидуваше домашниот кошаркар да се избори за позиција да ја прифати топката по ова додавање од земја. Рискантно само по себе. Може би повеќе по инерција свирна на судиите. Три од три блоко Техна од слободните фрлања до сега. 9 реализираше МЗТ од вкупно 10. Промаши само еднаш Соколов. Нема погодок од Григоријевич, останува тој на 7 поена, 39-43. Е натаму минимална позитива на МЗТ, но екипата од Скопје го диктира и натаму ритамот на овој натпревар. Сега успеа да спаси Метфорд по ризичното управување од страна од Магдевски. Храбра партија на блокот Техна. Еве го и Главчев, одлична антиципација и сега контранапад. Николич по Вилас и овде само да нема повреда за Магдевски, нема да има. Има лична грешка, таа не е спорна. Се обиде и успеа практично по Вилас да го намести Магдевски на фаул. Мислам дека очекуваше, ако не е толку жестоко, да има шанса и сам да ја заврши акцијата и да биде евентуално кош и фаул. Меѓутоа, по инерција Магдевски на грбот на противникот и Ѓорги Кочов вара тајмаут. Затоа што блокот Техна се доближи на 4 разлика. 3.56 до крајот на вториот период. Ало, без нервоз. Брани му одбрана, пусти ме вам. Брани му одбрана, ред. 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 Порабе, проблем ни од брана. Први 10 минути, први 7 минути, окей, после сега ни е проблем од брана. Не е проблем напад. Од браната, ќе дое наш напад. Од браната. Овде буве учествува во опазинен скок. Ми он напајга до опазинен скок, се враќате нас. Ме сме цврсти. Он игра по-цврсто од нас. Играме прв напад, играме 3. Ти со топка. Излези од 4, Бојич овде, ти дојди му пикерово. Ајде, мам, цело енергија! Ајде, мам, цело енергија! Ајде, мам! Е, 2, 3! Е, Боже! Блокот Техна фаќа приклучок според шутот или МЗТ Скопје за нијанса го расипа, иако тоа се
добри удари одалечени на едната и на другата страна според процентот, но домашниот состав има 5 скока повеќе, што еве мора да признам за мене изненадување, ако се има предвид дека МЗТ Скопје е подобро пополнет кога се во прашање центарските или па крилните позиции што тежнејат на игра во рекето досега, а Блокотех не на две слободни со кои што може да дојде на негатива од 3 разлика. И уште еден интересен момент. Ова намалување на водството на противникот, Блокотех не го направи без Мијатович, кој што во меѓувреме по овој тајмаут се врати на паркетот. На крилјата на Војче Левковски и на Стеван Григоријевич, кои што немаат промашување од поле. Григоријевич 3 од 3, Левковски 2 тројки од 2 обида. 40-43, откако Липанецот реализираше само едно слободно, а потоа пожртвување за секоја топка и во одбрана Гевгеличани. Нешто под 4 минути до крајот на полувремето. Торпат заглави Магдевски на изведување и од под собствениот кош на спротивната страна. А сега ова е санкционирано како фаул во напад во обид да се извлече таму од блок од Дамјан Стојановски. Што значи Блокотех не може да изедначи со евентуален прецизен шут за 3 поена. Уште помалку 10 секунди за овој напад. Главчев спушта за Мијатович. Мијатович не го посакал овој пат шутот. Прегнува ензете во контра. Метфор чека поддршка. Метфор. Поставена е одбраната на Блоко. Метфор го излета Николич. Па сега по левата страна. Бие Магдевски. Шут. Две тројки од два шута имаше предходно. Не успеа сега да поентира. Метфор не ја задржа во налет домаќините. Шут на Главчев, газеше, големо промашување. Брзоплето, непрецизно едните и другите на 3 минути до крајот на полувремето. Сега ќе може МЗТ да одигра позиционо. Боич против Мијатович, во обид може би да изгуби трет фаул на клучниот играч во противничкиот состав. Царува во собствениот рекет Литванецот Повилас Гаидис. Одново Блокотех на не успеа два пати да се приближи на еден разлика или евентуално да изедначи. Николич! И покрај Младеновски, Николич со неговиот шести погодок за само поен негатива. Агресијата, агресивноста во играта на Блокотех дава за сега резултат. И кога е во прашање одбраната, затоа што МЗТ Скопје тешко постигнува поен и тешко доаѓа до ситуација, дури и да додава, да циркулира топката, а и во фаза на напад како во оваа предходна ситуација со Николич. Главчев е повлечен од игра, Младенович се враќа на негово место. Кај Блокотех на пенали ки изведува Метфорд. Реализираше два пати до сега, постигна една тројка, два пати реализираше од оваа позиција Лестер Метфорд. Останува сигурен. Само едно промашување од линијата за слободни фрлања во редовите на МЗТ Скопје во досегашниот текот на преварот. И тоа преобидот на Дарко Соколов. Два пати прецизен Метфорд, плюс 3 за екипата на МЗТ Скопје. Меѓутоа ова е крај на првиот период и ќе се обиде Блокотех се разбира да остане тука некаде на равноправна основа со фаворитот на овој меч. Николич од полудистанца, една за топката од обрачот, па голема битка на Левковски таму во рекетот, награден е со аплауз, Војче Левковски. Не само што даде 8 коша, постигна 2 тројки, реализираше 2 слободни фрлања, еве и со оваа агресивност која што ја носи во играта на Блокотек, наедноставно ја заслужи до сегашната минутажа во надпреварот со 6-кратниот македонски прв. Ова се играчи кои што беа можеби во втор план предходно, не само во Блокотек, туку и во сите други клубови. Левковски е ново име во редовите на Гевгелискиот клуб. Но правилото за по тројца домашни кошаркари во секој момент на паркетот ќе влие да мораат да бараат тренерите решенија, да даваат минутажа на поединците кои што во принцип служат за пополнување на ростерот, на, за спаринг партнери, за
поддршка во градењето на тимската стратегија сега на нив тренерите да можат да се потпираат многу повеќе, а на подол крок може би ефектот сето тоа да види и нашата кошарка. Илија Колев сега во игра на местото на Левковски, кој што е награден со аплауз за сработеното и за неговиот ефект во периодот што го мина на паркетот. Плюс 5 за мазата Скопје. Владенович подава за Мијатович, тргнува во рекето, тешка позиција, но Мијатович успева. Негов 15-ти поен. Тоа е прв стрелец на надпреварот. А Метфорд. Дамјан. Над Николич. Дамјан не успева да погоди. И тука е Помилас да ја собере оваа топка. Сеги да тргне напред. Нема со кого да игра. Мијатович остана сам. Тоа е грешка на мазата да го остави. Мијатович вака да шутира. Меѓутоа не погоди, а потоа лична грешка на Помилас. Над Боич во обидот да ја прифати оваа топка. Ова беше шут за изравнување на Данило Мијатович на 60. И 9 секунди до крајот на првото полувреме е направен овој прекршок, по кој што Боич, затоа што ја прифати топката, а по инерција Повилас стартуваше, практично не е фаул во напад, туку во одбрана од Повилас, и ке има две слободни фрлања за Боич. А Мијатович ке седе на клупата, му отстапи место на Григоријевич. Неколку пати имаше блокотехна ситуација да нападја на минус 3, а ова беше прв пат да дојде до ситуација да упати шут за израмнување, меѓутоа не реализираше Данијел Мијатович. Предходните такви ситуации беа главно со додавања, со на низок пост, евентуално така се бараше решение за 2 поена или евентуално за 2 плюс 1, ниту еднаш не реализира Гевгеличани. Боич. Под 50% имаше изведување процент на слободни фрлања во ланската сезона. Беше еден од последните играчи кои што му се приклучија на тимот во завршницата кон крајот на Суперлигата и пред почетокот на плейофот. И со залагањето, со прикажаното, ја заслужи довербата МЗТ да му понуди договори за оваа сезона. Владенович вади за Главчев. Сега Литванец во драйна стројка. Ако не може Мијатович, може Побилас Гаибис. Втора тројка за него. 9 коша. Разликата повторно еден единствен поен. 35 секунди до крајот на полувремето. Метфор. Нема тројка. Ќе прифати под својот кош Главчев. Оди во полнтр блокотехна. Под кошот. Меѓутоа има прекрашок од Метфорд. Во моментите кога Гајдас ја прифрекаше оваа топка, е одевнаш сега на 23 секунди и 73 стотинки до крајот, две слободни фрлања за Литванскиот центар, што значи дека блокотехна е во ситуација да дојде да и до водство. Меѓутоа, тајмаут за Ѓорѓи Кочев. Дамјан, ќе се отвори, ќе бидеш овде, кој ќе очува онај Колев? Колев. 5, 3, 2. Не е битно, 4 бека. Ќе се отвориш, Дамјан. Ќе се отвориш, ќе примиш пас, ќе направиш кат. Ќе играш изолација со него на 10 секунди, окей? А? 5 доле, играш противно од него. Е, кој е овој бек? Чипа беше Литванец? Гледа да извадиш фаул, окей. Гледа да извадиш фаул. Ако нема ништо, изпим теја страна. Да изтричам или... Не, цела пуна страна. Ако нема ништо, играме глава. Еден, тој на 4, еден, 2. Еден, 2, 3. Без оглед што има уште 23 секунди до крајот на првото полувреме, впечатокот нема драстично да се менува. Исклучително борбена е блокотехна, агресивна во играта. И еве таа динамика практично носи
50 поени, речи си, на едната и на другата страна во ова прво полувреме, што е навистина голем број поени, а делот да надпреварите нови две екипи лани беа обоени практично на истиот начин. Реализираше литванецот Повилас во првиот обид, негов 10-ти поен, тоа е вториот двоцифрен во редовите на блокотек на покрај Данило Мијатович и сега е повлечен од игра. На теренот е Димитар Дели Петров во овие 23 секунди. Веројатно Повилас да се заштити од евентуална трета лична грешка. Застанува во зона блокотехна со македонска постава. Го троши времето Метфорд. Реагираат и од трибините играчите на блокотехна. Метфорд и Бојич. Тргнува сам. Заглави на Дели Петров. Метфорд е успеа сам да погоди за 50-49. Минимална предност за кошаркарите на МЗТ Скопје аеродром по првото полувреме од натреварот со блокотехна во салата Ноел во Гевгелија. Дерби на стартот од новата прволигашка кошаркарска сезона. Натревар во кој што блокотехна три пати се наоѓаше во негатива од 9 разлика. МЗТ Скопје имаше и највисоки плюс 12, 33-21 во 12-тата минута. Меѓутоа со инспирирана игра гевгеличани потикнати пред се од неколку поединци од клупата, од оние кои што не се во прв план кај тренерот Маријан Илиевски, успеа да го вратат домашниот состав во резултатски егал во финишот на вториот период, па на 20-тина секунди до крајот дури и да и поведат со 49-48, но буквално на секунда пред истекот на времето од четвртината успеа Метфорд да реализира и да му донесе на тимот од аеродром. Минимална разлика 50-49. 12 коша за Дамјан Стојановски, постигна две тројки, 9 поени за Метфорд, 8 за Младеновски, 6 за Магдевски во редовите на македонскиот вице шампион. Кај блокотехна 15 поена за Данило Мијатович, 11 за Повилас Гаидус, 8 за Војче Левковски, 7 за Стеван Григоријевич. Поединците кои што дадоа свежа крв од клупата и придонесоа блокотехна да биде рамноправен фактор во завршницата од вториот период. Тимски тоа изгледа вака, 614 чутот за тројка на блокотехна, 613 на МЗТ Скопје, значи речи си израмнето. За два коша 60% за блокотехна, 12 од 20, а 64 за МЗТ Скопје, 9 од 14. 6 кока повеќе за блокотехна. Овој надпревар е отворен, тоа го покажува и резултатот по првиот дел. 50-49 за МЗТ. Затоа останете со македонската телевизија. Мала пауза, па повторно кошарка од Негорски бањи од салата на Бануел. Убава кошарка во првиот телевизиски пренос на отворањето на новата сезона во домашниот кошаркарски шампионат. Во салата Ноел во Гевгелија, МЗТ Скопје аеродром води против блокотехна со 50-49. По 20 минути, по првите две четвртини од овој двобој, во кој што фаворитот, македонскиот вице шампион, во најголем дел од средбата се наоѓаше во резултатска позитива. Највисоката од 12 разлика, 33-21 беше во втората минута од вториот период. Меѓутоа, блокотехна најде начин, инспирирана од неколку поединци од клупата, од оние кои што не беа членови на првата петорка на Маријан Илиевски, во финишот на четвртината да го достигне водството на противникот и да најави многу позанимлив тек на надпреварот во третиот и во четвртиот квартал. Ова е надпревар помеѓу екипите кои што лани се судрија меѓу себе дури 9 пати. Првите две средби во рамките на прволигашката конкуренција, одиграни во есенскиот дел од сезоната 2017-2018, им припадна на кошаркарите на блокотехна кои што прво славеа и изненадувачки во Скопје, во Јане Сандански со 85-77, а потоа триумфира и во возвратната средба во Гевгелија 96-88. Првиот пораз на кошаркарите на
Блоко Техна беше во најлош можен момент во полуфиналето на куп турнирот во Кавадарци. Триумф на МЗТ од 89-78, што беше увертира на големото финале меѓу МЗТ и Работнички на финалниот куп турнир во Кавадарци, протагонистите и на финалната представа во плейофот. За потоа во двете суперлигашки соочувања, во на фаза од шампионатот на недобрите 6 има МЗТ да триумфира и во Скопје и во Гевгелија. Следува и 4 меча во полуфиналето од плейофот, кој што Аеродромци го добија со 3-1. Блокотехна славеше уште еднаш само пред домашната публика. Ова е значи 10-ти меѓусебен дуел на овие два тима, откако лани тимот од Гевгелија дебитираше во највисокиот надпреварувачки ранг на македонската клубска кошарка. Или поинаку кажано, МЗТ Скопје во серија од 6 победи на последните 7 меѓусебни средби со екипата на Блокотехна. Во незиниот состав во оваа сезона ги нема Шакир Смит, Бенджамин Вејн, Седрик Боувен Тейлор, тоа нема Стојан Ѓуровски, тука не и Антон Казарновски, значи тоа е цела петорка интернационалци и Ѓуровски. Меѓутоа, еве ја Блокотехна во рамноправна позиција на влезот во второто полувреме од надпреварот со МЗТ Скопје, со напад за предност, затоа што скопскиот тим има 50-49, а Главчев шутира за тројка и не успева да реализира. Мијатович, Младенович, Војче Левковски и Повилас во петорката на Блокотехна. За МЗТ Скопје Дамјан Стојановски, Младеновски, Вударт, Маслинко и Метфорд. Тоа се оние петмина со кои што Кочов и го почна над преварот. Не успеа Вударт од далечина. Како и при почетокот на мечот, по еден промашен напад на двете страни, па потоа исклучително ефикасно прво полувреме. Владенович тргна напред, пред него Маслинко, па Јатович. Владенович, сега Главчев. Јатович бара топка во рекето, до него е Вударт, шут од далечина на литванецот по Вилас, не успеа да погоди, но останува во напад Блокотехна. Еве го Младенович на влез, Маслин прима долги раце, многу подолги раце од Младенович и ја подели оваа рампа. Еве гуштена што е момент, иако се чинеше дека е побрз, долг чекор на Маслинко и потоа едноставно немаше Младенович што да направи во оваа ситуација. Мијатович, шут за тројка, иде за топката од обрачот. Од Севова ќе остане во напад Блокотехна. Ако немаше среќа во овој обид Данило Мијатович, борбеноста е повторно карактеристика на Блокотехна во целиот текот на преварот против МЗТ Скопје. Пет скока на литванецот Повилас Гајдус во првото полувреме, 7 на Данило Мијатович. 6 кока повеќе имаат кошаркарите на Блокотехна след МЗТ во првото полувреме. Еве го Мијатович. Овој пат бил со Маслинко, прекрашот, четврта лична грешка. За крилниот центар на МЗТ, за потенцијалот на нашата кошарка, прв со 4 прекрашоци на овој надпревар. Долго трае овој обид Сизифовски на Блокотехна за да го преземе водството. Младенович. Излезе Младеновски во рекетот за Гаидас. Па сега одново Главчев. Шут за два е ова. 51-50. Кратко Блокотехна поведе на истекот на вториот период. Предоно и завршен поен на Метфорд. За Главчев ова беше само четврти кош. На семафорот запишано 52-50, иако арбитрите беа категорични дека ставуваше избор за два поена. Да, сигурно. Ке има корекција, убеден сум. Само треба и да забележи некој на записничката маса. Или потоа клупата на МЗТ Скопје. Ќе влезе во игра Иве Иванов првпат на овој надпревар. Хрватот кој што го засили МЗТ Скопје во оваа надпреварувачка сезона. А на паркетот е и Дарко Соколов. Иванов го гледаме во кадарот.
ќе треба да ја засили играта под кошевите. Поголем број скокови имаше Блокотекна во првото полувреме. Почна и со офанзивен скок по Вилас и еве го одговорот на Ѓорги Кочов. Во меѓувреме прекршок над Владеновски го реализираше првото слободно фрлање за 51-51, сега е направена корекцијата, а сега 52-51 за Костинската екипа. За Владеновски 10 коша. Продолжува добриот тренд на изведување слободни на едната и на другата страна. Еве го Младенович на влез, му побегна на Метфорд, кој што направи лична грешка. За него трета. Четири има Маслинко, а Метфорд е прв играч со три лични грешки во составот на МЗ Скопје. Сега краде топка против Младенович. Ваков луксус, Блокотекна не треба да си дозволува. За повторно да не влезе во ситуација да брка голема разлика на противникот, а во првиот дел беше и плюс 12 за МЗ Скопје. Дарко Соколов, полу дистанца, нема кош. И тука е Војче Левковски да ја прибере оваа топка, па Мјатович во контра и одличен Дамјан Стојановски запре. Ова се први протести до судиите од страна на клупата на Блокотекна. Метфор оди на влез од полу дистанца, погодува за Метфорд, 11 коша. Сега и Мјатович протестира до судијата Томи Панов. Овде бара лична во напад од Блокотекна, од турнување. А лутината беше за предходно. Да, за... повеќе за предходно. Иако ова втора ситуација дојде некако близко со таа првата, па Илиевски ќе биде внимателен, знае дека сега техничка грешка ќе биде само една лоша услуга за својата екипа и, а и судиите, седна на клупата. А и судиите беа толерантни на сиот гнев што беше истурен од клупата на Гевгеличани, па не отидоа веднаш што техничка грешка. Главчев против Соколов, Главчев компликува, Главчев, винта, уште една и на крајот самиот се издрибла, би рекол, па потоа Гаидјас бие, нема погодок. Прифаќа Иве Иванов. Младеновски, лесни поени, 56-51. Може би е време за тајм-аут, затоа што на брзина 6 коша даде МЗ-та, некако се јави нервоза во играта на Блокотекна и тоа се разбира дека е против услуга. И да видиме, по Вилас го спасува сето тоа со овој шут за тројка, негов 14-ти поен. Одличен е литванецот од оваа позиција, за него трета тројка од 4 обиди. А седма тројка за Блокотекна вкупно. Меѓутоа, прекршок повторно во рекетот на Блокотекна. Еве го влезот на Метфорд. Ова е четврти фаул за Повилас. Е, тоа е веќе неволја. Оваа лична грешка е досудена на Повилас. Мислев дека во прв момент е Мијатович во прашање. Тој останува на два фаула. А четврта лична грешка за Повилас. Сега Младенович беше преблиску до Метфорд при изведувањето на аутот. Зато уште една шанса, Јерго Стојановски успева да погоди, се жали на повреда Дамјан Стојановски, дали непријатно доскокна. Дојде до рекетот, штом гази на зглобот, мислам дека ќе биде се во најдобар ред. Еве во тој момент таму и многу нозе. И стапна лошо, таму беше и Григоријевич. На секое гостување во оваа сала, Стојановски минува со некаква повреда. Се сеќавате и во полуфиналето од плейофот, кога предвреме заврши еден натпревар, па потоа и паузираше во пролетниот дел од минатиот шампионат. Четири разлика за МЗ-та по 4 минути игра во третиот период. 58-54. Петар Николич. Па Младенович.
Teodija Mijatović, Mladenović, vadi za Gligorijević, Vinta, dvojno vodenje, Čekori. Все уште немаат промашување од игра ниту Григоријевиќ, ниту Левковски. Двајцата играчи кои што дојдоа во блокотехна од тимот на Охрид. Левковски потекнува од Вардар, од Скопје. Метфорд спушта за Младеновски во дуел со Григоријевиќ, удвоен. Пари за Стојановски, на него Левковски, Дамјан Стојановски. Тргнува, па шут за два, нема погодок, прифаќа Мијатовиќ. Осум скока за Данило Мијатович. Младенович во корнерот, таму е Левковски. Се снајде. Го сочека Дамјан. Иако веќе губеше рамнотежа, меѓутоа останува блокотехна во напад. Средишница веќе на третиот период. Младенович. Фаул во напад од Григоријевиќ. Е правилен блок. Е, уште една што е момент, мислам дека е добро одлуката и зато Илиевски воопшто и не протестира. Ни тут пак некој од играчите во бели дресови. Иако пак е одлуката на Томи Панов и некако тие три ситуации во ова трета четвртина се од него досудени, што не сакам да кажам дека се добро или пак лошо осудени. Еден од нашите најпотенцијални млади арбитри. Сега фал во напад од Дамјан. Немаше вакви моменти во првиот дел од мечот. Има сега една мала доза нервоза која што може би е и очекувана со оглед дека ова е трет период, се игра 26-та минута од мечот, а резултатот е тесен. И сега се разбира дека амбициите на блокотехна растат. Вербата во тоа дека може да биде запрет мазата Скопје, дека може победнички да се одвори сезоната, исто така е голема, па и публиката почнува да стапува на сцена во бодрењето на својата екипа, иако беше наистина мирна во првиот дел од мечот. И се почесто фаули. На земја заврши сега Левковски. Број 14 велат судиите. Еве го Иви Иванов. Ова е фаул без дилеми. Немаше време да го повториме оној момент. Прв од каде што тргна се, да, онај контранапад на екипата на блокотехна на Данило Мијатович, затоа што веднаш потоа дојдоа и други моменти. Но продолжува играта. Пак е тука некаде резултатот. Григоријевиќ од поле. Овој пат не успела да реализира. И Магдевски. Тој имаше добро шутерско шоу со две тројки поред за краток временски интервал во првото полувреме. Пак прекршок. Григоријевиќ, број 28. Пауло Теве го во овој момент против Владеновски. За Григоријевиќ, трета лична грешка, треба да внимава. Мијатович има две уште од почетокот, но четири за Повилас. Така што Григоријевиќ треба да биде тој играч што ќе овозможи, се разбира, по комотна позиција во рекетот, во битката под кошевите за блокотехна. Главчев, Мијатович, долго време чекаме на негови поени. Данило Мијатович, 15 во првиот дел. Од кој 13 во првата четвртина, само 2 во втората и без погодок е во третиот период. А се уште е најефикасен на надпревар. Сега ќе застане на линијата за слободни фрлења. Даде две тројки. 8 скока, 2 асистенции, 2 загубени топки. Уште индекс на корисност 18. И еден од оваа позиција погодио дополнително слободно фрлање на почетокот на мечот, сега 2 од 2. Осум шест е за сега само резултатот за МЗТ Скопје во овој трет период. Ова е најнеефикасниот период до сега. Обоен со жестока игра, со голема борба, со лични грешки, подедниот и по другиот кош. МЗТ веќе во бонус, секој нареден фаул и на блокотехна ќе значи слободни фаулања за противникот. Иванов,
во рекетот за Бојич. Чекори. Расте температурата и меѓу гледачите на трибините или на трибината, ако сакате. Локотехна се носи со тимот кој што допатува со статус на фаворит. Суден е фаул. Без топка не видов од кого. Број 19. Тоа не е Дамјан Стојановски како во минатите сезони. Туку Бојич. За него прв. На линијата Григоријевич. Пред малку промаши. Одречи си иста ситуација. Е, сега негово второ промашување на удар од пенал. 7 поен. И повторно непрецизен Григоријевич. 3 нереализирани слободни за крилниот центар на Блокотехна. Еднаш погреши и во првото полувреме од оваа позиција. Иванов доцнеше Мијатовиќ, на големо промашување ја заби топката во табла. Пак Блокотехна со шанса да изедначи, може би и да поведе. Григоријевиќ бара топка, не презема овој пат одговорност на шут. Ќе бара во игра на акција. Главчев, Мијатовиќ, Николич. Еве го Григоријевиќ против Бојич. Тешка позиција, блокада на Бојич. И фаул. Лична од Дамјан Стојановски, ако го чув добро судијата Феревски. Број 16, така е. Еве го уште еднаш тој момент. Чиста рампа. Стартот на Бојич, а потоа е прекршокот од турнувањето од Дамјан Стојановски. И веднаш викна таму Алија Феревски, фаул Дамјан. За него трет прекршок. Поправен за Григоријевиќ. Предходно коментаторите викна непрецизен Григоријевиќ. Сега е прецизен. 8 коша за него. Разликата минимална. И сте од почеток. 58-58. Уште 13,5 минути до крајот на двобојот во Гевгелија. 9 коша за Григоријевиќ. Соколов. Иванов. Против Мијатовиќ. Топка за Магдевски. Слободен е Соколов. Си создаде подобар простор за шут. И важи кошок. Лична четврта на Мијатовиќ. Се чуди Данило Мијатовиќ. Меѓутоа добива објаснување од Антовски. Дека прекршокот е направен во моментот уште пред да стапне долу Соколов по упатениот шут. Ова е трет фаул за Мијатовиќ. Така. Тоа е многу битно, 3 или 4, особено во ситуација кога и по Вилас има 4 прекршоци. А Данило Мијатовиќ знае како да се чува, затоа што оние први два ги направи многу рано. Промашување на Дарко Соколов, негово второ од линијата за слободни. И плюс 2 за МЗТ Николич Мијатовиќ. Шутира за тројка, за водство, не погодува. Па дефанзивен скок на Дамјан. И сега Магдевски. Прави блок Иванов. Додавање за Бојич. Соколов. Се отвора Бојич. Соколов на влез. Не стигна топката до него. Па Иве Иванов за тројка. Не погодува. И на крајот од цел ова Војче Левковски против Дамјан. Ова треба да е лична од Војче. Му побегна топката, задоцни се удри од Дамјан Стојановски. Мислам дека дури го раскрваре носот Војче Левковски, а при тоа и направи прекршок. Ке се врати во игра по Вилас. Младеновиќ пак влезе на местото на Војче Левковски, а повлечен и Григоријевиќ. Сега треба да е подобро во рекетот на МЗТ, но по Вилас мора да биде многу внимателен во овие, не само овие, завршни 2.28 од третиот период туку и воопшто до крајот на надпреварот. Дамјан, 15-ти кош. Кога во втората четвртина литванецот го полнеше кошот на МЗТ, на еден тајм-аут прашуваше Кочов чие литванецот, чи беше литванецот, одговор не добивме, барем не во микрофонот. Меѓутоа јасно беше дека
изненадени се неговите кошаркари со шутерскиот ритм кој што го наметна литванското засилување во противничкиот состав. Штановски реализираше само едно од двете слободни фрлања. 61-58, Главчев! Еден некарактеристичен глез за капитенот на екипата на Блокотехна и повторно само поен негатива во која што се наоѓаат Дјелгевичани. Магдевски за Боич. Мора да внимава Гаидас и фаулот е од Николич. Куртули овој пат. Литванецот, штедејки се од контакт, мораше да припомогне тука Петар Николич. Андрија Боич промаши еден пенал во првиот дел. Останува на петте коша до паузата. Плюс два за мазата. Овој трет период, велам, најсиромашен според бројот на кошеви и најагресивен според бројот на личните грешки. Локотехна успеа и да поведе на почетокот. А нема тајмаут. Сега Николич на влез и не сакаше топката. Не успеа да ја дозаврши до крај оваа акција. Николич добиваше совети од Илиевски да биде похрабар. Ако веќе решава да шутири или да влегува да го прави тоа, овој пат немаше среќа. Ива Иванов на влез. Не погодува и Хрватот. Нова шанса за изравнување. Младенович не влегува кон кошот за Главчев. Сега Мијатович, повторно за Главчев. Младенович, кружева топка. Гајда стројка, води Блокотехна. На минута пред крајот на третиот период. Четврта тројка, 17 коша за Побилос Гајдус. Се израмнува со Мијатович и ова е еден заплет предната мощната фаза од средбата. Нема погодок на Боич. Е, веднаш потоа фаул од Дамјан Страновски. Се врти некако текот на овој натпревар, барем во завршницата од третиот период на страната на Гевгеличани. За Дамјан ова е четврта лична грешка. И тоа е момент кој што се разбира дека е значаен. Ќе влезе Дели Петров на местото на Гаидус Повилас. Ја заврши работата литванецот. 17 поени, исто како и Мијатович. Две тројки во овој трет период за предност на Блокотехна во оваа завршна минута од оваа фаза од надпреварот. А Николич ке може да го зголеми уште повеќе водството. И го прави тоа. Негов седми поен, прво оваа фаза. Еве го и осмиот. Три разлика за Блокотехна. Со тоа што ако одигра брз напад, МЗТ ќе има две акции до крајот на третиот период. И ова е највисока предност која што имаат Гевгеличани до сега на натпреварот воопшто. Покажана е петта лична за Дамјан. Не знам зошто стои на семафорот дека има пет фаули. Имаше три, направи една, она по која Николич изведуваше слободни, тоа се четири лични грешки. А сега одеднаш на семафорот пет фаули. Мислам дека ќе треба да биде направена корекција, дека е тоа грешка. Ќе го искористи овој момент, ова пауза, тренерот Илиевски да го прати Глигоријевич повторно на паркетот. Во разговор судијата Томи Панов со записничката маса, сеги со Глигоријевич. Ќе треба да се поправи тоа, да. Еве, четири лични грешки сега за Дамјан. Мислам дека ова е вистинската бројка. А Глигоријевич ќе влезе на местото на Данило Мијатович. Велам има 49 секунди до крајот на оваа четвртина, што значи брз напад за МЗТ
био возможил уште една акција на гостинскиот состав до крајот на овој период. Но ќе видиме, Магдевски против Младенович, па уште еднаш Магдевски, сега на влез од табла и успева да погоди. За Магдевски ова е осми кош, даде две тројки во првиот дел. Ќе одбранили блокот техна предноста. Разликата меѓу двата семафора 4 секунди. Идеално е толку малку да остане време за МЗТ, а блокот техна да реализира. Се разбира од аспект на Гевгеличани. Колку ќе биде тоа и реализирано. Григоријевич пушта за Левковски. Григоријевич шут за 3 со звукот на сирената. Промашување топката не до преобрач. Е покрај тоа што притрча таму Младенович и буквално освои нов напад. 2 секунди и 79 стотинки време на семафорот. За МЗТ Скопје да се обиде да се извлече. Метфорд спаси во претходниот дел од надпреварот, а овде мислам дека времето трите додавања измина со тоа што остана да лежи Димитар Делипетров по еден дуел без топка со име Иванов уште пред да изведе од страна тимот на МЗТ. Судиите не видоа. Меѓусебна консултација реагираа од трибините, но на крајот Соломонски, откако МЗТ и не успеа да реализира, да објаснуваат потоа и арбитрите дека контактот не бил намерен и дека Делипетров буквално настрадал тука повеќе случајно. Со тоа што останува констатацијата дека во завршниот период од мечот блокот техна ќе влезе со минимално водство 65-64. 16-14 го добија Гевгеличани третиот период, третите 10 минути, најтврдите, најизрамнетите, најиспрекинатите со прекршоци, со слободни фрлања. Немаше минута одмор за едниот или за другиот тренер, меѓутоа оваа трета четвртина беше една рововска војна, која што е своевидна гаранција дека дополнително возбудата ќе кулминира. По 17 поена за Данило Мјатович и за Павилос Гаидус, за двајцата интернационалци во гевгелискиот тим, 4 тројки од 6 обида на литванецот, 2 тројки од 6 обида на Србинот во првото полувреме уште, 4 лични грешки има Повилас Гаидус на противната страна, по 4 пеналика и тимот на МЗТ Дамјан Стојановски и од предходно уште Андреј Маслинко. МЗТ Скопје има подобар шут од поле, 20-40, 50% наспроти 22-49, што е 44 за екипата на блокот техна. 5 промашени пенали за МЗТ од 23, 4 од 17, 4 промашување од 17 на блокот техна, која што има дури 12 скока повеќе, и тој соодност се зголемува од четвртина во четвртина на овој надпревар. 2 украдени топки повеќе за МЗТ, 5 наспроти 3 на противникот и 3 блока има гостинскиот состав, а и 3 загубени топки повеќе блокот техни. Главно тоа се бројки кога би ги споредувале едниот и другиот состав рамноправни и се отсликуваат на семафората. На семафорот блокот техни има 65, а МЗТ 64 на почетокот на овој решавачки период во буквална смисла на зборот, не само затоа што е последен. Гударт на влез од табла, погодува. Промена на водството за американецот, ова е шести кош на мечот. Од 32-та скока на блокот техна, 16 се на тандемот Мијатович Повилас Гаидус, кои што имаат по 8 патени топки. Младенович. Мијатович. Младенович, фаул на Метфорд. Четврта лична грешка и за плеймейкерот на МЗТ. Мијатович против Маслинко. Веднаш повторно врати за Младенович. Остана Маслинко на Младенович. Мијатович против Младеновски.
Елштел во два обида. Се одбрани мазът. Метфорд. Младеновски поаѓа. Лечна на Младенович. Трет прекрашок за флеймейкерот на Блокотехна. Ја изби топката од раците на Любомир Младеновски. Осумнаесет, сега веќе 19 реализирани од 24 слободни фрлања за тимот на МЗ-т. Половична реализација на репрезентативниот центар, него 13-ти погодок. 67-65. Мијатович. Гајдус, шут за 3. Петта тројка на литванскиот центар. Повторно Блокотехна води. 68-67. 5 од 7. Од затлинијата 6-75. Нема одговор на Метфорд. Па сега Младенович. Истрече и Војче Лепковски. Еве го осамен за тројка. И тој има добра рака. Сега не успева да погоди. Останува на 8-те коша од првиот дел. Од кој што 2 се тројки. А сега на спротивната страна лесно Младеновски за 15 коша. Заедно со Дамјан. Тој е најефикасен во редовите на МЗ Скопје. Ова е тројката на Гајдус по Вилас. И потоа лесната контра на Младеновски. Маслинко, петти фаул. Без топка. Тоа е првиот што го завршува над преварот. Ајде да видиме. Еве го овој блок од турнувањето на Младенович. Не побегна на нашиот режисер. Иванов на негово место. А и Магдевски. Со подзастанување сега секоја замена кога се пребројуваат македонци и странци на петорка, во петорката. Левковски, Младенович, шут за 3. Непрецизен. Не достигаат поените на Маријан Младенович денеска. Иванов, задржано од Мијатович, прифаќа Левковски. Има на сите делови од теренот. Младенович, Мијатович, саме Левковски, повторно шут за 3. Левковски тројка! Оди Блокотехна на плюс 2. 71-69. Трета тројка за Левковски. Предходните 8 поена ги даде во втората четвртина. А рутинирано завршува на спротивната страна. Вудар со неговиот 8 кош. Нерешено е. 7 минути до крајот. Владенович. Повторно еден висок интензитет во овој надпревар. Како што беше во текот на првото полувреме. Мијатович. Па сега Главчев за тројка. Не успева да погоди, но тука е Младенович да ја прибере ова топка, одбиена. Не е скок, но е освоена топка и тоа многу значајна. Главчев. Останува во напад екипата на Блокотехна. Малку време, само уште 4 секунди за напад. Николич ќе влезе во меѓувреме на местото на Главчев. За капитенот на Блокотехна 6 коша до сега. Николич има 8. Младенович против удар, се удри од него, мора да ја изфрли оваа топка, а потоа немаше кој да скока. Осамен за дефанзивен скок Младеновски. Имам печаток, нема контрола на часовникот. Кошаркарите на Блокотехна мораше да викне помошникот на Илиевски или Ефтимов од клупата за да се соземе таму Младенович. Времето минуваше, а сега не успева Магдевски да ја исконтролира топката. И во една ваква ситуација, на нерешен резултат, на 6,5 минути до крајот, Кочов го фрла во игра за прв пат на мечот Ранко Мамузич. Младиот 20 годишен талент на МЗ Скопје, кој што ќе добие шанса по тајм-аутот на Илиевски. Ние се плеткаме со топка, се уморуваме. Имаме ситуација, дачу транзиција, Маци,
Maci, Vojče si dodavate pas, a on je sam sa Sokolov dole. Znači, gledajte situacije koje što je lesno da je kaznime. Sledno, napadajte sekoj pik, rekohme široko ke se otvarame pošto su dro. Ali napadnete i vije široko kako bi napravili prednost pa dodavate pas. Ovo igrač što je od ova strana mora da raširi za da ne stane jedan igrač da već čuva dvajcac. Sledno, ako ostanat se ga igrat so niski. Sekoja lopta koja se spusta kod tebe, dolaze svi igrači. Znači igrač koji je ove strane, želim da dođe ovde, da dođe pas i da dođe pas. Koga ke kažem da igra me neš pik, samo pik. Znači dačo, po, ne je bitno ko je. Ide me pik, pop, ovo odi direktno dole. Pa ke produžite vošte jedan pik igrate ovde. Da li sum jasno? Da li je jasno? Dajte da ima tečnost na napadot i bidete rešeni da napadnete, da realizirate za pot. Idemo. Ajde. Исполнете тајм-аутот на Марјан Илиевски. 6.28 до крајот, 71-71. Логотехна се бори, е достоен ривал за МЗ-та Скопје, кој што пак предходно оствари две победи во АБА 2 лигата. Ова надпреварувачка сезона. Николич, Јатович, пред него Иве Иванов, па Николич ја испушти оваа топка. Сега Будар. Подарок од Блокотехна. Иванов. Имаше неколку промашувања, не се реши да оди 1-1 против Мијатович. Па Магденски против Николич. Магденски со скок назад, не успева да погоди. И на крајот Мијатович. Лична грешка на Иванов. Печаток е, Иванов е како да е задолжен за овие најнечисти фаули. Повеќе случајно некогаш вака изгледаат груби, неодмерени, необмислени. Мислам дека Кочов и не планираше да го користи на овој надпревар, но Магдевски, односно Маслинко направи пет фаула, рано влезе во проблеми и едноставно мораше и Иванов да добива шанса на овој меч. Сега Чекори. Застана Младеновски, се одби од него Младенович, очекувајќи прекршок. Чекор повеќе при водењето на топката и напад за МЗ. Еве го тоа одбивање. Потоа дополнителни два чекора. Се заглави резултатот на овие 71-71. А времето тече. Средина на последниот период. Будар тргнува сам. И тука тешко може да мине крај Мијатович. Па сега Николич против Младеновски. Додавање Левковски, Мијатович ја испушти топката, голема борба, Војче Левковски на крајот. Сега Николич има доволно време за напад за Блокотехна и не мора премногу да се брза, ако веќе немаше простор за чиста контра. Младенович оди на влез, висок-низок ситуација, додавање Гајду, соцвртување, не успева да погоди Литванецот. Па Соколов. Кој знае од кога нема кош? Точна средина на последниот период. 71-71. Повеќе од 2 минути без промена на резултатот. Иванов, грбна техника против Гајдус. Нема поени. Прифаќа Литванецот. Непрецизни едните и другите. Се игра на долги напади, затоа и времето минува доста брзо. Фаул на Вудар. Четврти тимски прекршок за МЗ-та. Ова е трета лична на Вудар. Григоријевич и Главчев на теренот кај Блокотехна. Излегува Младенович. Менува и Кочов. Иванов надвор од теренот. Метфорд заедно со Вудар ќе биде странското дуо во петорката на вице-шампионот. Се е вред, ќе проложи над преварот, паркетот е избришан. Се консултира ше клупата на Блокотехна колку тајм-аут има на располагање до крајот на мечот. Николич, извонреден индивидуален влез на
Petar Nikolić po podolgo vreme, 73-71. 8 pogodoka na Nikolić. Vudar, šut za 3. Vudar, presvrt. MZT je prezema prednost. 73-74. Ова е прва тројка на МЗ да Скопје во второто полувреме. Пони е 6 во првиот дел од надпреварот. И тоа во вистинско време на Вудар. Тргнува напред Николич, прави лично во напад. Прилично несмасно изгледаше се во ова. Како да ја почувствува неволјата тренерот Илиевски. Повара блок за Николич. Не доби блок, Николич тргна на директно. Лес, директно и лично во напад. Ќе има многу надпревари кои што во тековната сезона ќе треба да ги решаваат поединци и играчи кои што ретко претходно биле во таква позиција на назад низ кариерата. Ќе се градат така и карактер, и квалитет, и самодоверба. Нема тројка на Дамјан Стојановски. Главчев, брза контра. Николич, Григоријевич, се постави МЗТ во одбрана. Гајдус, бие Николич, нема тројка. Некако несигурност се чувствуваше при секој додавање и при секој обид да се постават на шут играчите на домашниот тим. Меѓутоа и МЗТ не е на најсоодветното ниво, грешка во чекори. Ова е најслабиот период од надпреварот. Некако неосмислено и кај едните и кај другите, сеги ова грешка на Младеновски го потврди тоа. Повлечен од игра е Гаидос, надвор од и Николич, се враќа Мјатович, без него не може толку блокотекна и не треба. А во рекетот покрај Мјатович ќе биде и Григоријевич. Младенович како организатор на игра, тука и Главчев. Се разбира и Бојче Лепковски. Сега да видиме, Григоријевич добива топка во рекетот. Судиите велат има лична грешка. Е, сега е петта на Дамјан. Петта на Дамјан. Еве зошто. А, бога ми, ова не знам. Не, мислам дека предходно може би имаше некој контакт што го санкционираа судиите. И Дамјан Стојановски го завршува овој надпревар. Сомнително во најмала рака. Но и застанаа поголеми реакции и од клупата на МЗТ и од капитенот на македонскиот вице-шампион. Има и техничка грешка, ако забележав добро по тоа. Дали за клупата на МЗТ, дали за Дамјан Стојановски, не знам. Па еве го Данило Мјатович на линијата. Не успеа да реализира. Веќе го исполнија бонусот кошаркарите на МЗТ Скопје. И треба да има... Не, напад ќе има. Значи, поради таа техничка грешка беше слободното фрлање, сега продолжува играта. Исполнете бонусот кај МЗТ Скопје. Сега Младенович, додавање за Григоријевич од табла. Овој пат ќе има две слободни без никаква дилема. Но претходно тајмаут за МЗТ Скопје. За гостинскиот состав кој што има поен предност на 3 минути и 2 секунди до крајот на надпреварот во Listen up, listen, listen. No offense. Out of view, no. Bate li sunje. Ba, treba je samo za defense. Pet, četiri. Your four. Pick and roll, roll, pick and pop. Raširi i gleda go ovoj. Gleda go, James, for shot, okay? For shot. If you have open shot, shot. If you not, play one on one. Play one-on-one isolation.
in defense between switch on pick and rolls. Yeah. No. 3 minutes, guys. And 1, 3. Значи да нема дилема, она не беше лична на Дамјан Стојановски. Ситуацијата која што ја коментиравме туку веднаш техничка поради приговор реакција за недосуден фаул над него, што вака од после која ја согледуваме работата има многу повеќе логика врз основа на она што го гледавме од повторената снимка. Како и да е, го нема МЗТ капитенот до крајот на мечот. И затоа немаше две слободни фрлања поради техничката. Григоријевич. Сега и пеналите имаат, се разбира, значајна улога. Три веќе промаши Григоријевич. Еве го сега во вистинско време 10-ти кош за еден од центрите на екипата на Локотехна. И уште еднаш погодува 11-ти поен Григоријевич. Оваа фаза од надпреварот за него 2 од 4. Рамно 3 минути до крајот. Магдевски. Не може крај Мијатович. Ќе бара друго решение тимот на МЗТ. Магдевски против Мијатович и понатаму. Чекро на назад. Обид за 3. Магдевски. Нема. Прифаќа Блокотехна. За Младенович ова ничија топка. Нема поени, меѓутоа дури 8 асистенции за Маријан Младенович досега на надпреварот. Овар блок од Мијатович. Младенович шут за 3. Еве до првите кошеви. Еве првата тројка на Младенович. Експлозија меѓу навивачите. Плюс 4 за Блокотехна. 78-74. На потек вице шампионот. Прекршок на Григоријевич. Четврта лична грешка за високиот кошаркар на Блокотехна. Трет тимски фаул на Гевгеличан и се уште надворот бонус домашниот состав. Има право на уште еден мал прекршок Блокотехна пред МЗТ. Секој нареден фаул да го казнува со по две слободни. Метфорд излезе Григоријевич. Далеку напред. Метфорд. 7 секунди за овој напад. Метфорд. Чут за 3. Од далечина. Снайпер Метфорд. 12 коша. Втора негова тројка. 78-77. 2-0-2 до крајот. Оние плюс 4 предходно беа највисока позитива на Блокотехна воопшто на надпреварот до сега. Заглави Главчев. Ке стигне Младенович, пасува, меѓутоа уште 8 секунди за нападот. Главчев на Младеновски, додавање за Григоријевич, саме, Главчев, шут за 3, Главчев излегува топката. Офанзивен скок нема, прифаќа МЗТ. 100 секунди до крајот. Сега Вудар. Тргнува сам напред, па ќе застане, нема потреба да брза. Вудард против Мијатович, пак висок-низок ситуација. Вудард не успева да реализира, идентично како и Магдевски предходно. А сега Вудард сече, меѓутоа сгази на линијата и ќе остане во напад. Блокотехна ќе има шанса Гаидус по Вилас да влезе во игра. Но на минута 18 до крајот тајмаут бара Маријан Илиевски затоа што пред неговиот состав е многу значаен напад во овој меч. One more foul. Never mind, you get 4 fouls. Don't easy basket. Don't give the easy basket. Кога е свиш ситуација. Стачо, боли ме курач да падаш у неси. Да решиш утакмица. Има дека свиш ситуација. Не се мучите внатре да влегувате. Не се мучите. После Стефан излезе. Значи, немој да се мучите. Окей. You are now. It's play with you, small player. You stay here. You stay here. Dacho is first. You play with you, the big guy. You are first opening the floor. Here it's Mats, Goran, and play second pick. But here is deny. I want the player going back door and give the pass here. Значи гледајте како ве чува. Идем. Немој, ајде, Маци. Поко? Тегна. Ајде. Забележавте, Мијатович рече дека ова е премногу за него, еден истрпувачки надпревар.
Имаше извонредна минутажа, многу голема и тешки дуели со кошаркарите на МЗ Скопје. Меѓутоа Илиевски рече, ке го решиш над преварот. И да видиме, дали ќе оди оваа акција преку него. 78-77. Полни 35 години, преголем товар на вистина. А минута и 18 до крајот. Младенович. Лапчев. Па Магдевски пред него. Еве го Гаидас. Не успева сега да реализира. Кога е најпотребно. Не може да му ще забележи што шутираше, затоа што едноставно ја заслужи таа привилегија со ударите претходно, со прецизноста која што ја манифестираше. Сега лична грешка за Младенович. И пак не се слободни. Мудро. Затоа што ова е четврти тимски фаул, од сега натаму ќе бидат слободни. Но влеговме во последната минута од надпреварот. Метфорд оди на влез, па вади Вударт. Има ли шут за тројка? Да, Магдевски саме не успева да погоди. Многу значаен шут и значаено промашување за Андре Магдевски. И Блокотек да тргнува во напад, може би за победа. Нападот кој што може би зависи епилогот на надпреварот. Марјанович, уште 7 секунди за акцијата на Гевгеничани. Саме Гаидас. Против Вудар, уште 3 секунди, 2, фрла топка Младенович. Него до пред топката обрачот, пожртвуван таму до максимум Главчев. Реагираат од клупата на МЗТ дека истече времето, оти топката не до преобрач. Мислам дека со право. И покрај пожртвуваноста на Главчев. Еве го уште еднаш. А малку до преобрач. Корекција на она што првично го видовме. Меѓутоа, а и го забележаа судиите очигледно. Судиите очигледно видаа многу подобро од нас. И записничката маса, така што го знаеа тоа, немаат потреба ни да проверуваат снимка евентуално, иако на 16 секунди колку што има или 20 кога беше упатен шутот. Може би тоа е за очекување. Тајмаут сега за Ѓорги Кочов, за тренерот на МЗТ. First 3 seconds. Try to steal. Don't let to catch the Mijatović the ball, okay? Mijatović, да не ја пипне, он да не прави, не прави на него фол. Први 5-3 секунди пробај да украдеш. Ако дадеме добро, ако не е фол, okay? Имам после тајмаут, ќе викнеме тајмаут. У бонуса, не решавайте се двојка, извади фаул. Знам, ено. Пробај, украсти лопту, ајде. Ајде, момци, ја добиеме. На семафорот стои 15-59, 16 секунди. До крајот нови меч. Топката е за екипата на Блокотек. Инструкциите на Кочов беа дека треба да се запре додавање за Мијатович. Да се обиде да се укриде топка во првите 2-3 секунди, потоа да се прави евентуално фаул. А потоа Кочов ќе бара тајмаут и ќе оди во напад. Неговата екипа. Минимална е разликата. Кулминација на возбудувањето. Еден надпревар што наликува на плейоф пресметка, во кој што влогот налик како да е многу поголем. Главчев за Младенович. Не успева МЗТ да украде. Го троши времето тимот на Блокотехна и по 5,5 секунди Магдевски прави прекршок за две слободни фрлања на Марија Младенович. Имаше една тројка Младенович во ова второ полувреме. Во последниот период од надпревара. Меѓутоа главно не е играч кој што треба да решава ни става призма на завршница, туку асистент. Но еве го, мирна е неговата рака за плюс 2. Првпат на оваа позиција денеска. 16 од 21 кошаркарите на Блокотехна. Плюс 2, 79-77. И 3 разлика. Тајмаут сега за Кочов. Ке мора МЗТ да се извлекува од пораз со евентуална тројка во завршните десетина секунди.
Zare. Lester. James. Ok. First goal Dare. Then Lester. 5 for James. If you have open shot, shot. They gonna make a foul, try to shot for 3 points, ok? Da. Каков пик бе, само Рашид, 10 секунди ке се чува. Значи гледа вам. Магдерски. 5. Лестер. Даре. Иде Лестер. Не, иде Лестер. Иде Даре. Иде Даре овде. 5 for James. Пас ту шат. Ајмо, е, камо. Ајде. 1, 2, 3. Во деликатна позиција се наоѓа музето Скопје аеродром уште на стартот од сезоната. Водеше 12 разлика во 12-тата минута. Блокотехна воскресна на надпреварот. А сега во завршницата е пред добитничка позиција. Напад од предно поле. 10 секунди, 89 стотинки на семафорот. Магневски ќе уфрми. Ќе реализира Метфорд или Вударт. Минуваат секундите. Добро поставена во одбрана. Вударт. На блок таму беше Мијатович. Влез на Магдевски, нема погодок, меѓутоа прекршок за две слободни фрлања е тоа. Фаулот е на Младенович. Подзастанаа сите, мала консултација на арбитрите. Еве го уште еднаш влезот. Оде дилемата беше дали е фаулот за 2 или за 3. Но не е на шут. Не е на шут, Томи Панов покажа дека е фаулот претходно на рака. И затоа за има само две слободни фрлања. А времето потрошено, уште 4 секунди останува за МЗ-т. Една шокантна Хичкоковска завршница. Те има две слободни фрлања за Магдевски. И сега, ако ги реализира, топката е за Блокотек. Ако го промашува второто, треба да има офанзивен скок, на стара логика. А таму Младеновски сам е ставен на скок. Влегува. Девети поен за Магдевски. Погледите кон клупата, меѓутоа Кочев без сугестија што да прави Магдевски. Еден немирен поглед на македонскиот репрезентативец. А Метфорд врзува врвка за да даде време, веројатно, да се... Да му даде време на својот тренер да му сугерира на Магдевски. Нема тако нешто од клупата. Веројатно е веќе пратен набер. Еве го. Се одби топката од табла, има лична во напад и овде Блокотехна многу веројатно е дека ќе има голема шанса да го добие на превар. 3 секунди остануваат уште до крајот. Откако Магдевски ја заковала топка, надевајќи се дека Младеновски и Вударт ја прифатат, но лошо беше сето тоа изведено и потоа еден боречки запад. Погледнете. Според најновите правила, едно од измените е што играч може да ја удри топката од табло и да си ја додаде. Не вако слободни, туку се разбира кога би трајала игра. Тоа беше веројатно обид на Магдевски некој да ја прибади топката и да реализира за изравнување. Вака плюс 2 и 3 секунди до крајот и тешка шанса за... Тешка работа за МЗ Скопје. И сега да само пресеч. Некој фаул, тука уште на прво додавање, па потоа грешка во слободните фрлања и чудесна тројка во завршницата да го извлече од амбисот вице-шампионот. Сака да го намести судијата Феревски часовникот точно на... ...4.48. Гаидас ја прифаќава топка Николич, веднаш прави фаул Магдевски, не мина многу време, дури не сум сигурен ниту дека имаше секунда и пол откако ја прифати топката кошаркарот на Блокотехна до моментот додека беше направен прекршокот над него. Јасно, тастерот на официјалниот семафор Рида беше удрен порано. Меѓутоа драмата продолжува. Зошто? Затоа што Петар Николич пропушта да го однесе својот тим на плюс 3 уште во првото слободно.
сите елементи на неверојатен драмски расплет го има дербито во Јевгелија. Николијич за три разлики. И веднаш сега паметно фаул прави Николијич. Секунда и 10, меѓутоа далеку беше мзато од позиција за шут, а Метфорд по овој прекршок на Николијич ги изведе само две слободни фрлања. Една пенал завршница која што на крајот му припаѓа на тимот на Блокотехна, иако официјално има уште нешто повеќе од една секунда. Пак сега ќе ја фрла топката играчите на МЗ-та Скопје во на второ слободно фрлање под предпоставка или со услов првото да го погоди Метфорд. Но ќе треба и брзо влези... да се извади надвор за да се бие за три евентуално. Затоа влезе и Глигоривиќ. Не, тогаш ќе мора, ќе може и со двојка ако влезе првото фрлање. Сега еве ќе треба навистина тешко. А таму во рекетот си Глигоријевич и по Вилас и Мијатович. Е, крајно на Феорот. 81-78. Победа на екипата на Блокотехна. Во еден убав надпревар за отворање со пренос на кошаркарската сезона 27-ма Кајнас. Блокотехна МЗ-та Скопје плюс 3 победа за домашниот состав. Длабоко навлеговме во терминот за телевизиски дневник и ова е, се разбира, разделба од нас повеќе за овој надпревар во спортскиот план. Се надеваме почитувани гледачи ваква кошарка и во продолжението од сезоната на преносите на македонската телевизија. Поздрав од Гевгелија.